Културата се врати во регионот во предстојните два летни месеци следуваат над 100 атрактивни манифестации од областа на културата, кои ќе се реализираат во општините од источниот регион. Најобемна и најатрактивна манифестација е Штипско културно лето, која започнува утре и во која ќе бидат поместени повеќе културни содржини. Утре започнуваме со гости од Хрватска, тоа е опера Панонијка, реномиран оперски состав од Академијата за опера од Осијек, Република Хрватска. Со нив ќе отвориме годинешната манифестација. Потоа следуваат неколку театарски представи, и тоа две хит представи на Народниот театар од Штип. Потоа театарска представа од Народниот театар Боре Станковиќ од Врање. Ќе имаме музички концерти, веќе спомнав едно прекрасно музичко издание од Аргентина ни доаѓа. Ќе одбележиме 30 години од смртта на академикот и професор доктор Александар Грличков во Националната установа библиотека Гоце Делчев. Во Кочани во тек се подготовките за Петровденски конац и манифестација која нуди спорт и култура. Ликовна колонија од учесници за академски сликари од Македонија. Понатаму имаме концерти на фолклорни ансамбли како од Македонија, Бугарија, Србија. Понатаму на ТВ-ти ни гостува Весна Петрушевска. Имаме предвидено и два концерти, односно настап на продукција 5+ за младите, а потоа нашиот познат Златко Степановски ќе направи концерт на платото во Трговскиот центар. Речи си во исто време во Пехчево на 12. и 13. јули ќе гръмнат трубите во склоп на 9. поред фестивал на труби. Главна звезда годинава е рок-легендата Ален Исламовиќ. Македонска каменица ќе понуди десетина културни манифестации во склоп на Каменичко културно лето, а Берово се подготвува за етнофестивалот. Своја програма нуди и Делчево. Во подготовка сме на јубилејните традиционални меѓународни голачки фолклорни средби, со што даваме почит и правиме промоција на изворниот фолклор. Најавуваме за ова лето и добра забава за младите со познати диџеи, ноќен баскет со добра забава и сето тоа во партнерство со Советот на млади на Општина Делчево. Најавуваме и фестивал на серенади и концерт на оркестри и групи, филмски маратон во соработка со Центарот за култура од Делчево, ликовна изложба, промоција на книги, пијанечко-малешевската свадба, меѓународниот фолклорен фестивал во партнерство со КУД Гоце Делчев како за крај на ова летна програма. Во Виница во тек се подготовките за Павлов ден, при што за три дена ќе бидат организирани 15 културни манифестации, од кинопроекции до изложби и концерти. Во Пробиштип во тек е Лесновската ликовна колонија, но тоа не е се што Општината Летово ќе понуди од областа на културата. Традиционалниот самар фестивал кој што се одржуваше во месец јуни во Општина Пробиштип, сега е поместен за месец август, крајот на месец август, околу празникот на Општина Пробиштип. Јутро во текот на месец јули ќе следат низа културни манифестации. Проекција имаме на 5 филми, односно кино на отворено, 3 театарски представи, еден фестивал на забавна музика. Се на се ова лето ќе понуди богата културна програма за жителите на истокот, а незината реализација општините ќе ги чини околу 20 милиони денари.